Финансиите во државата се стабилни и во екот на оваа најголема криза досега, министерот за финансии Фатмир Бесими најавува редовна исплата на ДДБ за фирмите и за сите други обврски кон приватниот и кон јавниот сектор. На својата прва пресконференција како прв финансиер, Бесими со смирувачки тон, но сепак предупредува на сериозната економска состојба во која дојде државата поради коронавирусот и епидемиолошката криза на светско ниво. Буџетот не се полни како што сме планирале со ребалансот. Реализацијата на приходите е 65,5%, а на расходите 68,9%. Капиталните инвестиции се реализирани само 41%. Потребно е ново прекројување на државната каса, која најверојатно ќе се најде пред пратениците следниот месец. Ситуацијата економска е сериозна. И сите треба да го сфатиме, и граѓаните, и државните институции, и приватниот сектор. Но ова не е за да уплашиме неколку, напротив, да ја сфатиме сериозноста. Дали има решение? Има. Финансиски гледаме добро да се планирани работите и да додадеме на тоа и четвртиот пакет на мерки да го да постигнеме да имаме да го ублажиме ефектот на кризата во третиот и четвртиот квартал и 2021, ако нема нов бран на епидемиолошка криза, ние да влеземе во период на позабрзан економски развој. Министерот не открива што се ке има во четвртиот пакет на антикризни мерки, ниту колку тој ке тежи, но вели дека се ке се знае до крајот на месецот. Пари ке се обезбедат најпрво со репрограмирање, но доколку овие пари не стигнат, Бесими уверува дека можеме да се задолжиме и на домашниот пазар. Доколку тоа не стигне за реализација на целиот пакет, во буџетот и во рамките на досегашното планирање има простор до дополнителни 60 милиони евра на домашен пазар, како што е предвидено, да не се зголеми буџетскиот дефицит и друго. Но за сите овие работи јавноста и вие ќе бидете информирани од како ќе се дефинира сетот на мерки. Економијата во првата половина од годината падна на минус 6,4%, од кој само во вториот квартал минусот е 12,7%. Јавниот долг стигна до црвената линија 59,5%. Но во мандатното писмо на Бесими пишува дека тој треба да ја врати економијата во позитива, да ги зголеми платите за 20 до 30%, а невработеноста да ја намалува годишно за 3 процентни поени.